Лидерот на ДУИ сведочеше дека како партија барале да се повтори судскиот процес за Монструм. Во ноември 2017 година Врховниот суд ги укина доживотните казни на обвинетите и го врати случајот на почеток, па остана недокажано како и од кого конкретно Ахмети барал враќање на процесот. Сме разговарали со политички авторитети. Затоа што политичките авторитети и политичките партии има одговорност за да ја менаджира ситуацијата. И на крај наша проценка беше дека овој суд мора да се повтори. Со биолошки, со материјални докази, на најтранспарентен начин за целата јавност. Али Ахмети беше соочен со неколку бомби во кои тој на соговорниците им кажува информации поврзани со петкратното убиство, кои ги знаеле само истражните органи. Во еден разговор вели дека убиените биле класично стрелани. Во друг кажува дека биолошкиот материјал не е од осомничените во Македонија, туку од оние кои побегнаа во Косово, а уште пред да биде објавено дека се фатени таму. Ахмети зборува дека се во Косово. Обвинителката Фетај го праша како располагал со овие информации како лидер на партија, но Ахмети одговараше дека тоа се информации кои тогаш кружеле во јавноста. А дел од одговорите беа и дека не се сеќава добро. Од неговото сведочење со забелешки излегува родителите на убиените момчиња. Да се повтори постапката во тиганска платформа мртви деца Али Ахмети ги стави и како судството извршител желбите на Али Ахмети. А нашите политичари, така наречени македонски, СДС и ВМРО, ги исполнуваат неговите желби од веќе познатите причини за целокупната македонска јавност. Сведочеше и со партијецот на Ахмети и вице-премиер Бојар Османи. Тој потврди дека се сретнал со семејството на тогаш загрозениот сведок Хаки Хазири, а сега обвинет во овој случај. Добил писмо од неговите родители кои барале тој да им каже каде е Хазири. Потоа и го посетил нивниот дом. Прво е многу важно што има повторување на судскиот процес за случајот наречен Монструм. Тоа е прво важно затоа што очигледно дека првото судење поради чувството на нетранспарентност создаде многу дилеми по однос на епилогот на судењето што потоа придонесе во недоверба на одлуката за процесот, но и недоверба во целиот судски процес. Сегашниот обвинител Джелал Байрами, кој во 2012 година беше заменик на Гордана Јанкуловска во МВР, сведочеше дека министерката излегла од договореното и на пресконференција однапред ги осудила обвинетите. На денешното рочиште на медиумите не им беше дозволено да направат видеоинсерти од судницата каде што се одржуваше случајот Монструм.